Добро вечер, почитувани. Секој петок вообичаено термин за емисијата Импромту. И би рекла што е најактуелно во овој период, ако не се уште политиката на локално, но и на државно ниво и покрај тоа што завршија локалните избори, сепак Советот се конституира како што се конституира, но дали имаме мнозинство во Советот, како ќе се работи и дали веќе доцниме во некои работи. Се на себе рекла дека повторно ќе направиме некоја си локална, но и државна анализа на политичката ситуација во Македонија. Мој вечерашен гост во емисијата Импромту почитувани е, би го најавила како локален политичар и аналитичар, но би го најавила и како поранешен председавач на Советот на Општина Охрид, Влада Чинговски. Добро вечер, добре ни дојдовте. Добро вечер, поздрав до вас и до гледачите на вашата емисија. Ние во една прилика нешто се обидовме и дискутиравме за политиката и покрај тоа што во тој момент не ни беа многу јасни работите, нели тоа беше веднаш по завршувањето на локалните избори, тоа првиот круг. По затворањето на избори. Првиот круг, да. Токму така и покрај тоа што веќе се надзираше, се гледаше, се знаеше кој води и кој победува на овие локални избори, сепак сега веќе имаме од овој аспект, еве веќе 2-3 недели после тоа имаме многу појасна слика. Конституиран е Советот на Општина Охрид. Веќе имаме кој каде како седи, кој од лева, кој од десна страна, но немаме се уште председавач на Совет. Еве, вие како поранешен председател на Советот на Општина Охрид, дали сметате дека треба ли се уште да се должи со ова или подитно ни треба нов председател, што би се рекло подитно да се договорат партиите кои што веќе се избрани како нови советници, нели советниците, за да се избере председател? Па, добро. Последниот пат кога учествував на овај, во ова студио, беше по затворањето на избирачките места. Не знаевме, се уште не знаевме, макар што можевме да насетиме кој е победник. Да. Е се да продолжам од таму, се изврши примопредавање на градоначалничката функција и многу ме иритира цивилизирано предавање, дефинирањето на примопредавањето, цивилизирано. Како ние да сме варвари, па сега цивилизирано се примопредавала таа функција. Јас би рекол дека примопредавањето на градоначалничката функција помеѓу поранешниот градоначалник и новоизбраниот градоначалник беше нормално примопредавање, како во запалениот свет. Ништо спектакуларно, тие се изборни функции, каде на тој што му завршува мандатот или тој што изгубил на изборите, редно е да му честите на победникот и во една нормално работна атмосфера, не дури не ни свечена, да се примопредаде функцијата. И тоа е нормална работа, а не цивилизирана, затоа што антипот на цивилизирано е варварско. Така да во тој дел, да завршиме во тој дел со помош на ето и на стариот градоначалник, поранешниот градоначалник, меѓутоа и со добра волја на новиот градоначалник, се изврши едно нормално, со посредство на една PR агенција, е битно од сега името нема да му го споменуваме, се изврши нормално примопредавање на функцијата. Градоначалникот веќе, мислам, на 20 октомври стапи на функција и од тогаш до денес предвижување нема. Ги врши оние функции, веројатно, што мисли дека треба да ги врши во овој период и како еден од органите на локалната самоуправа, затоа што органи се Советот на Општината и градоначалникот, Советот како нормативно тело кое што носи одлуки и градоначалникот како извршно тело на нормативното тело и имаме сега проблем, немаме нормативното тело, не функционира. Законски, според Закон за локална самоуправа, Советот мора да се конституира 20 дена од денот на завршувањето на изборите, односно од конечните резултати, извоничните резултати значи, од изборите. Значи, го свика поранешниот председател да, на Советот? Да, тоа го свикува или поранешниот председател, како што беше во овој случај. Се совпадна дека поранешниот председател и сега е советник. Меѓутоа, председавањето до изборот на председател на Совет го има најстариот член на Советот.
Председател го свика и му е предаде председавањето на Советот на најстариот член на Советот. И се до тука е во ред. Меѓутоа, има сериозни проблеми, најверојатно во делот на избор на председател на Совет. А зошто е битно да се избере председател на Совет? Затоа што целосното конституирање на Советот е со изборот на председателот на Совет и со изборот на комисиите како работни тела во Советот. Ние сме сега во еден период од на крај на година, кога буџетскиот календар, односно времето за донесување на буџет, на програми, на приходи, расходи, на проценка колкав ќе биде буџетот, за што ќе се троши, колкав износот на буџет ќе биде, е при крај. Значи, Советот мора до 31.12. да го донесе буџетот. Меѓутоа, има и уште една друга работа, кога ќе мора на одредена седница да направи и ребаланс на буџетот. А вообичаено ребалансот се прави пред да се донесе новиот, затоа што сигурно не е буџетот реализиран од буџетот на Општина Охрид за 2017 година. Не е реализиран ни во приходни, ни во расходни ставки, онака како што е предвиден. Значи, мора да се усогласи тој буџет и за тоа му треба ребаланс. Дали ќе има интервенција во приходните ставки или во расходните ставки, меѓутоа мора да има интервенција. И се до тоа ги носит во еден временски теснец, Советот го носит, ребалансот плюс донесување на новиот буџет. А буџетскиот календар, кој што започнува со првите действија, тоа е некаде крајот на септември, почетокот крајот на септември, и тој си има одредени рокови кога, кое действие треба да се преземе за донесување на буџетот. Е сега, до каде јас не знам, и не можам да тврдам до каде, меѓутоа, со оглед да веќе од распуштањето на стариот Совет, а буџет го носи Советот, не го носи градоначалникот. Од распуштањето на стариот Совет до денеска веќе се поминати скоро 2 месеца. Значи, во тој дел има мирување. Колку и да се брза сега, колку и да може да се избрза, тешко дека ќе се донесе буџетот, не дека нема да се донесе, меѓутоа тешко да се донесе тој буџет кој што би требало да биде и би бил врз основа на анализи, на потреби за граѓаните и така натака, мислам дека ќе се импровизира. Повеќе ќе се импровизира, тоа да биде донесен до 31.12. Да се запазат законските рокови. Да се запазат роковите. Има уште една можност да не се донесе до 31.12. и времено се финансира до март месец, до 31. март, времено се финансира и да се донесе покасно. Буџетот, меѓутоа, ако многу лоша опција, ако не, тоа е многу лоша опција, тоа ќе може само да до една третина од поранешниот буџет да се трошат средства, меѓутоа тоа во пракса е знак за лошо работење на самата локална самоуправа, пошироко и на државата, ако зборуваме и за државен буџет. Ако не се донесе до 31-ви буџетот, тогаш веќе се распушта Советот. Советот се распушта. И уште една друга сега ситуација имаме, која што може би не е многу битна за живењето на граѓаните. Меѓутоа, за авторитетот на Охрид и за администрацијата, тоа е и прославата, патронниот празник на Охрид. Тоа е на 8 декември. Значи, во овој период треба веќе требаше да биде донесена одлука за распишување на конкурс за доделување на Свети Климентова награда и повелба. Свети Климентова повелба. Свети Климентовата награда ја доделува градоначалникот, се формира тој своја комисија, адхок комисија, и може, а повелбата ја доделува Советот. Меѓутоа, распишувањето на тој конкурс е во надлежност на Советот. И сега, ако немаме Совет, ако реална комисија, тогаш и сега касниме. Ево, денеска сме 9 или 10, так, или не знам точно. Меѓутоа, на 8 декември веќе треба да се додели наградата. Значи, немаме цел, еден месец немаме.
Кога ќе се распиши, рок мора да има, најмал се 15 дена, за да конкурира на тој конкурс. Па изборот, треба евалуација на тие кандидатури и така натака, за да се види кој ќе ги добие тие награди. Не е прв случај, ако не се додели наградите, нема да биде прв случај. Имаме, ние имавме една ситуација пред неколку години кога не доделивме награда. Не знам, витално значење доделувањето на наградата, меѓутоа сериозноста на локалната самоуправа се гледа преку тие настани. Е сега, дали ќе има председател на совет, тоа е веќе сосем друга работа. До кога може законски да имаме седници на совет, да немам председател, поточно седниците да ги води најстариот советник? Има ли некој законски рок? Според законот, во законот вика се избира председател на совет од редот на советниците. Значи, на првата седница регулирано е само на првата седница, вика првата конститутивна седница ја свикува на стариот председател, поранешниот председател, или ако не сака тој да ја свика, а има можност да не ја свика, тоа го имаме како пример свикувањето на парламентарниот состав, кога поранешниот председател не сакаше да ја свика седницата. Може да ја свика најстариот член на Советот. Во рок 20 дена и се знае од кога течат тие 20 дена. За понатака има една обшта одредба, вика Советот бира председател на Совет од членовите на Советот. И тука завршува. Дали ќе се избере или ќе продолжи овај председавачот како најстар, тоа е сосем друга работа. Дури има некоја можност за секоја седница да се избира еден председавач на Советот. Значи нема. Затоа што во Законот за локална самоуправа, во статутот и во деловникот за работа на Советот, нема предвидено заменик председател на Совет, кој што во отсутство на председател на Совет би го заменувал. И председател на Совет мора да биде тука на секоја седница. Е сега аналогија, ако земеме, може Советот, ако е оневозможен председател да присуствува, тој не може да назначи еден, и сега аналогија има или најстариот може да го заменит, или најстариот, или да се избери председател, односно председавач, само на една седница од страна на Советот. И исто така, со мнозинство на гласови, и така натака. Е сега, во овој момент ние имаме председавач. Председавачот може да свика седница. Може да свика и да работи. Меѓутоа, сепак, подписите, влијанието на председателот е сосем друга работа. Не случајно се бира председател. Координација, дневни редови, затоа што председателот може да го предлага дневниот ред на седниците на Советот, ги свикува седниците, се грижи за работата на седниците и така натака, за јавноста, ја води самата седница, има поголем број на надлежности. Колку ќе може на секоја седница различен човек, различен советник да биде председавач, и како не знам, искуствено тоа може да биде, да, но тешко. Меѓутоа е многу потешко да се реализира. Е сега, зошто, друго е прашањето, зошто до сега се нема избрано председател на Совет? Структурата на овој Совет е малце специфична. 11, ние 10. Имаме три советнички групи сега. Так. Не знам се советничката група со деловникот, дали советничка група може да биде со двајца. Значи, ние имавме пречутно во деловникот, мислам дека не пишет, меѓутоа за советничка група да имам, мора да имат барем тројца советници, за да има советничка група. Вака двајца по редот на нештата, тие би биле како надворот советничка група, како не независни, затоа што доаѓаат од една политичка партија, односно една коалиција, тоа се за Охрид, Дуи, Алијанса и Беса. Так, коалиција, знам, за Охрид. Коалиција за Охрид, мислам се викаше, со двајца, меѓутоа тие си се како, организирани значи, и,
И оно што е најбитно, тие се клучните гласови за формирање на едно мнозинство во Советот. Е сега, СДС има 11 советници, ВМРО-ДПМН е 10 и 2 има заедно за Охрид или коалицијата кога за Охрид. Кога споменавме се да само ти имаат 6 од своите редови и 5 се од коалициони партнери. Па сега, тоа сакам. А кај ВМРО, да кажеме дека се 8 на ВМРО и 2 се од коалициони партнери. Од коалици. Е сега, во СДС советничката група треба да биде ептем хомогена, значи многу хомогена за да можат тие да настапат да како еден. Треба да бидат цврсти. Колку ќе бидат цврсти, тоа е друга работа. Таму имаме ВМРО Народна партија, имаме Либерал Демократската партија, ја имаме партијата на турците, ја имаме египчаните. Па кој и го имаме уште ова нова социјалдемократска партија, НСДП. И сега, тие како во рамките на коалицијата, каков договор имат, јас не знам. Тоа треба да го знаат оние кои се оставуваа листата и тие треба да знаат од почетокот, од приподнесувањето на листата за избори, кандидатурата, требаше да имат договори кој, што, како и зошто. Ако нема таков цврст договор, тие може да имат проблеми и во самата советничка група на СДСМ и коалицијата. Така и се вика. Не е СДСМ, туку СДСМ и коалиционите партнери. Ако тие немаат некој цврст договор од самиот почеток, сега немојме да тврдиме дека точно 11 ќе бидат на една страна, па ни требат уште еден или уште еден за 12, за да имат квалификувано мнозинство. И веќе дури спекулации има за одредени дека има недоразбирање. Па сега јас зборувам од она што сум слушнал. Значи Чаршијава зборува дека не само Чаршијава, и во директни разговори со некој што секој си има свое побарување. Така. Е сега ако не е задоволено барањето на едната политичка партија која што учествува во коалицијава, тогаш треба да сметаме дека неговиот глас не би можел да биде за избор за председател, зборуваме се за избор. Значи, би се намалило на 10 или на 9 од самава партија. Се абстрахираме од ситуација, не дека е така. Се абстрахираме. Меѓутоа, многу лесно може да дојде до тоа. Ако СДС сега предлага, имаше еден предлог дека барем се шири, не знам дали тој и званичен предлог е до Советот за изборот на председател, мислам за Живка Ангеловска, дека за не за председател. Не знам сега кои се односите внатре во партијата, во советничката група. И дали има бланко подршка да се избере та. А и да се абстрахираме тоа дека та советничка група е хомогена и че глас. Му треба уште еден советник. Треба уште еден. Е, сега, кој е тој советник? Ако ја земеме коалицијата за Охрид, блокот на албански партии, сега имаме друг проблем, сега со нив треба договор, за да ја подржат председател. Друго се други одлуки. За тоа потоа. Тоа потоа. Сигурно дека тие нема бланко подршка да му дадат и да изгласат. Ако беше така, до сега ќе беше избрано. Поминеше глатко. Значи, до сега ќе беше избрано. Значи, има проблем, ајде и да нема во самата советничка група на СДСМ и коалицијата, значи има проблем со коалиционите, ините коалициони партнери или сојузот кој што треба да го направат за мнозинство. А тоа се најверојатно коалиција албанските блок на партии со двајцата. Ако тие дадеа бланко подршка, до сега ќе имавме председател на совет и советот ќе функционираше најнормално. Значи, вториот проблем е со нив. Што сакаат тие, што барат, а сигурно дека имаат политички интереси некои кои што ги барат грешно, како да кажеме, од градоначалникот. Тие треба да ги барат во Советот. Меѓутоа, ајде од градоначалникот, нека ги барат. А има ли можност за некоја коалиција или барем начувме дека се бара поддршка и од ВМРО за да се изгласа председател на Советот? Е, па сега, видете, и тоа можат. И тоа можат. Ако градоначалникот каже дека е градоначалник на сите граѓани, дури
ќе го парафразирам, кажа дека не е императив СДС да направи мнозинство. А јас не можам да знам што мислел со таа изјава, меѓутоа, ако се каже дека не е императив СДСМ да направи мнозинство во Советот, тоа што дава простор на другите, ево, направете вие. И изберете вие председател. Дали, да, клучно сега е дали сака СДС да направи коалиција со албанските партии. Или дури со ова изјава во која што вели не е императив СДС да направи мнозинство во Советот, дали сака се ВМРО-ДПМНЕ, а и ВМРО-ДПМНЕ како коалиција, како советничка група, може да направи со албанските партии коалиција. И тие да имат 12 и тие да изберат председател. И сега, прашањето е дали и едните и другите сакат да направат коалиција со албанските партии. Тоа е прашањето сега. Ова тактизирање на двеве советнички групи носи до заклучок, може да доведе до заклучок дека можат премолчно и да направат некој договор помеѓу себе, па да изберат председател, а за возврат на то во одредени сегменти, затоа што локална самоуправа има и јавни предпријатија, има вработување, има доста работи. Директорските места, актуелни во овој период. Тука некаде да се договорат. Меѓутоа, то за СДС во овој момент нема одговара. На централно ниво, СДСМ е во коалиција со ДУИ и со Алијансата на албанците. А точно тие двајца советници се од коалицијата за Охрид, од албанскиот блок. Јас чисто се сомневам дека нема да се вмешат повисоките функционери, дури и председателите на партии, господин Зоран Заев и господинот Али Ахмети, па може би и Селас, а не знам вториот дали е од Алијанса на албанците или од БЕСА. Не можам да тврдам. Меѓутоа, се сомневам дека тие нема се договорат на повисоко ниво за одредена коалиција помеѓу СДСМ и албанскиот блок. Сево на другото што би се договорило би било надвор од некоја политичка логика во овој момент, која што се води на централно ниво. Дали и кога ќе дојде до разрешница и кога ќе ја прогласа таа коалиција помеѓу СДСМ и овие двајца советници од албанскиот блок, мислам дека е само прашање на време. Меѓутоа, што подолго се чека, то повеќе се губи во работата на Да, стоят значени Обштината, работи кои што треба да поминат. Да, затоа што не е само овие две работи што ги спомнав преска, тоа е буџетот или, не знам, наградите, Свети Климентовата награда и така натака, има многу работи кои што Советот мора да ги донесе. Тоа се извешта и за работата на јавните предпријатија, извешта и по може би некои завршни сметки има, па избор на управни одбори, затоа што управните одбори на сите јавни предпријатија, училишта и така натака, се во надлежност на Советот. На многу од нив му е поминат мандатот, затоа што 4 години има мандат, веќе 5-та година, веќе на големо врви, во април месец веќе 5 години од изборот на поранешните членови на управни одбори или училишни одбори и така натака. Значи, мора шо, во шо пократок временски период да почне да функционира Советот. Друго прашање е кога ќе се именуваат директорите, дали ќе бидат ВД или не ВД. Тоа е сосем друго прашање. Меѓутоа, Советот мора да почне да функционира заради управните одбори и училишните одбори, кои што се органи на управување. А градоначалникот, кој што има надлежност да ги именува директорите, тие се извршни органи, или органи инокосни, како на времето што се вика, инокосни органи, кои што ги спроведуваат одлуките на управниот одбор. За жал, кај нас е малце поместен директорите, раководат со управните одбори, меѓутоа, законот така предвидува и така мора да биде. Изјава која што наистина го привлече нашето внимание беше тоа дека
координаторот на ВМРО-ДПМНЕ на советничката група Пецаков, но воедно и координаторот на СДСМ кажа дека ќе носиме се што е во интерес на граѓаните на Охрид, во смисла ќе се гласа секогаш и секоја одлука што е во интерес на граѓаните на Охрид. Прашање кое што ни се наметнува, а како инаку би се гласало и како треба да се гласа, нели? Ова беше буквално вака кажано, се што е во интерес на граѓаните. Да бидеме искрени, тие се флоскули и секој што ќе дојде на власт се колне во граѓаните. И ние ќе гласаме, ќе подржуваме све што е во интерес на граѓаните и полна уста сме со граѓаните. Факт е дека не е така. Факт е дека некои центри други, да бидеме искрени, дека партиите го е креират политиката, која што ќе се спроведува во општината, и не само во општината, пошироко и во државата. Ние имавме сега случај кога извештајот на Народниот правобранител не беше изгласан во Републичкото собрание. Тоа мораше повторно. Тоа беше некоја порака. Не е тоа дека некој заборал да гласат или да стегнат копче и така натака. Има некоја порака. Така и во Обштинскиот совет. Одлуките пред да се изгласат таму се договарат во партиските седишта. Дали некој... И на крајот на краиштата, да бидеме искрени, секогаш партискиот интерес е над граѓанскиот интерес. Инаку, толку многу одлуки се носеле во изминативе, јас ќе спомнам од 2005 година, кога е нам важност новиот закон за локална самоуправа, која се донесе. Значи, 2012 години по тој закон работиме ние. И толку многу одлуки се донесле, па, и то биле во интерес на граѓаните, па опозицијата сега била против или воздржана. Зошто не... Ако било така, зашто не е подржали, ако било во интерес на граѓаните. А сигурно дека, може би, не сите одлуки на мнозинството биле во интерес на граѓаните. Меѓутоа, грото биле. И сега, зошто опозицијата не гласала да ги подржи, туку чекала дали има мнозинство, и ако нема мнозинство, ние сме воздржани, да паднете одлуката или така натака. Значи, тие флоскули во името на граѓаните да ги заборавиме. Има нешто во позадина. Има нешто во позитивно. Дури и ова молчине на ДПМН во овој период, во овие 20 дена, сведоци сме дека градоначалникот го формира својот кабинет. Кадровски го пополнува. Полека се пополнува. Да, се пополнува. Дали вие имате слушното дека ВМРО-ДПМН излезе и кажа, е, ова е ваков, или зошто така, зошто нови примајни и така натака. Дали слушнавте? Нема таква реакција. Зошто нема реакција? Затоа што добри се решенијата, па тие се согласни со такви решенија. Или ево да навлегуваме во кадровските решенија. Или персоналните решенија, персонално кое. Да не навлегуваме. Самото вработување над нови луѓе го оптерети буџетот на општината. Заплати. И сега, ВМРО-ДПМН не реагира. Борете. Да беше во нека друга ситуација, да беше пред 6 месеци, пред година, тоа ќе се зборуваше на големо, надолго, на широко, на длабоко, што све и какви негативни последици има од таквите вработувања. Сега молчат. Значи, има нешто во кое што има интерес. Затоа што, ајде да бидеме искрени. Дали некои 5-6 вработувања во кабинетот се од интерес на граѓаните? Кој е интересот тука? Кај го гледам интересот на граѓаните во тие 5-6 вработувања, оцем во 5-6, не знам, плати или семејства кои што ќе добијат функција и плати. Кој е широкиот интерес во тие 5-6 вработувања? Може би посредно можеме да кажуваме дека тие со своето залагање, работење во кабинетот ќе допринесат и така натака, и така натака. Тоа е повторно флоскула. Е сега, проблемот е зошто или прашањето не е проблем, проблем е внатре партиски во ДПМН. Прашањето е која е целта на ова молчење? Не сме навикнати, дали сме навикнати на вакво молчење? Од друга страна на СДСМ исто така молчат. Имаше сега пред известен период, ако точно го имам таа информација која е точна, дека градоначалникот подпишал и некои 20 на вработувања
согласност дал за 20 вработувања кои што биле на огласи од предизборите. Е, се, СДСМ на тоа молчит. А јас не сум сигурен дека тие не се партиски вработувања. Ако се предизборите. Тогаш беше градоначалник, беше... Од другата директорите беа. Така да, очигледно дека има некоја спрега помеѓу, овие две советнички групи и некои премолчувања има. Што ќе изградат тие премолчувања, ќе видиме. Може би многу работите ни заостана, со оглед на тоа дека изборите требаше да се одржат нели пролета, потоа се пролонгираа за неколку месеци, па на крај ги добивме ке половина година се одолжија. Па сега и овие некои работи конкретно во нашава општина и ве другите веќе гледаме дека функционираат низ Македонија. Може би токму поради тоа многу од битните, значајните работи за нашава општина заостануваат. Како што веќе кажавме, еве, може би е банално да се спомене како примерно и на прагот на нова година сме, веќе треба да се размислува што и за дочекот на самата нова година, колку пари ќе нели ќе се издвои, како ќе се издвои. Тоа го кажавте сето тоа со буџетот веќе како едно од најбитните работи буџетот на општината мокри за следната година. Мора да се донесе сето тоа. Не знам, ево, за дочекот на нова година секако дека треба да се испланира, да има так. Програма, да се обезбедат финансиски средства на крајот од краиштата, ако има дочек, организиран дочек на плоштадот како порано, секако дека треба содржините и програмата да се дефинира. Па кој ќе биде повикан, дали ќе има од естрадните уметници или нешто. Па дори за украсувањето или јавните предпријатија ни треба. Па украсувањето, целосното украсување на градот и така натака. Значи, тоа се почнува со активности од 1. декември. Па натака. Дури и пред 1. декември се почнува со тие активности. Не е многу суштествено во функционирањето на општината. Дали нова година може и да не се организира. Так. Може и да не се организира на крајот од кришната. Може би 40-50 илјади евра од буџетот ќе се заштедат со неорганизирањето. Меѓутоа, како туристички центар, так. Во кој што ќе очекуваме да имаме голем број на гости од другите држави, би требало да има нешто организирано. И се до тоа влечи да мораме да го организираме. Не ради нас, ради гостите што ќе дојдат. Не можеме ние да даваме понуди, а гостите да седат во хотелите и да не можат да излезат. Значи, мора нешто да се организира. Се, дали ќе успеат, не ќе успеат, тоа повторно зависи се од Советот. А може. Може и градоначалникот со своја решение да јута колку е тоа во законските рамки и колку може од буџетот. Има една ставка таму за пренаменување на средства од буџетот од една во друга ставка. Мислам дека го подигна беше 100.000 денари. Сега не знам точно. Некаде до 300.000 денари. Меѓутоа со 5.000 евра не може да се напред една таква манифестација или еден организиран дочек на нова година. А има можност градоначалникот да премести од една ставка во стариот буџет. Меѓутоа, повторно ќе се вратам на преска, што кажав, треба и ребаланс да се прави на буџет и буџет да се донесува. Сето тоа веќе е замрсено. Значи, најголемиот проблем според вас во моментов е тоа што не можеме на буџетот да работиме и на ребалансот. Вака острана гледано не се работи. Може би во општината работат. Да бидеме искрени. Так. Може би си работат тие постојано. Меѓутоа, Советот, се до тоа, службите си работат. Одделение за буџет, секторот за финанси, може си работат на буџетот. И тоа не е никаков проблем. Да, но зборуваме за оние кои што треба зборуваме да зборуваме за оние кои што треба да го донесат. А го носи, Советот го носи. Значи, треба, на Советот треба да се расправа. Па програмите, па може би има амандмани, па може некоја советничка група нема да биде согласна со тоа, па ќе бара измена на ставка и така натака. Зборуваме за, мора јавна расправа да има за буџетот, мора да има јавна расправа по програмите кои што се нудат. Значи, мора да се запази тој календар, буџетски календар. Значи, не зборувам јас дека во службите не се работи. Може ли овој пат, значи, со овие советници и со овој мандат, да имаме совет од типот, зависно од точките кои што се носат? Значи, да не се гласа секогаш исто како што сме навикнати, кој ќе ги следиме седници. Значи, точно знаевме на која точка, кој од советниците како би гласале. Дали може овој пат да имаме поинаква слика? Значи, за одредени точки да се гласа за, за одредени точки да се гласа против, некои да поминуваат, некои не.
А јас го имам примерот на гласање, зависно од точките, со мојот совет 2005-2009 година. Ние имавме точки каде што се гласаше и по 22. Еден немаше да гласа, и то тој, ако беше отсутен. Имаше апсолутно мнозинство, 100% мнозинство. Редко бевме на одлуки кои што беа на она потребното мнозинство кое што се бараше од 12, секогаш беше над 15, 16, 17. Мислам дека тоа нема да се повтори. Нема да се повтори затоа што се работеше на една макотрпна работа на менаджирање со работата на Советот. И ние бевме присутни таму буквално по 8 часа со работа со советнички групи, со советници и така натака. Макар што многу кажуваат дека биле платени. Јас не знам дали биле платени, тоа е работа на, на некои други институции кои што требаат и органи кои што треба тоа да го... Јас знам дека ние завршувавме работата, меѓутоа многу работевме. Од координациите кои што ги имавме за замене на ставови, па пеглање на ставовите и така натака, за да дојдеме до конечната одлука, да изгласаме конечната одлука на седница на, на Советот. Дали може сега? Може. Можно е. Меѓутоа, први треба да се види кој ќе гласа за председател на Совет. Тоа ќе се видат контурите, кога би можело да се гласа, кога не би можело да се гласа, во зависност. Меѓутоа, мора да се види кој ќе биде председател и кој ќе го гласа тој председател на Совет. Тоа е индикаторот како после ќе се одвива работа на, на, на Советот. Затоа што ако се избере совет сега, председател на совет сега, без оглед кој би го гласал, без оглед кој би го гласал, за разрешување на председател на совет, тешко дека ќе можат после да, да соберат 12. Затоа што сега, ако соберат 12, ќе се избере председател на совет. Меѓутоа, за разрешување ќе биде тешко да соберат 12. Така да има многу математики, многу ситуација кои што треба да, да се испланираат за сето тоа да почне да функционира. После ќе биде борбата во Советот за членство во управните одбори, кои што се атрактивни и тие, и кои што имат некој надоме за работа во, во тие управни одбори. Тука ќе треба се види как, каква ќе биде распределбата и тука која а формула ќе ја земат за, за распределба во самата, се зборувам за во, во, во советничката група на СДСМ. Тука распределбата ќе биде, плюс некој си коалиционен партнер, кој што го има, не знам, управните одбори се многу мојчни по закон, многу мојчни, имат огромни надлежности, меѓутоа кај нас се маргинализирани и оставени, и таму се ставаат луѓе кои што лепеле плакати. Редко кои стручни лица се ставаат, макар што е пропишано со закон дека мора да бидат со високо образование и дека имат кривична одговорност за нивната работа, тоа не го гледаат. Гледаат дека ќе земат 7 или 6 илјади или 5 илјади денари месецот како некој си паушал. Меѓутоа е многу битно и тоа како ќе се распределува. Значи, ни престои така една недела на кадровски, персонални решенија и да видиме како ќе се одвива се до тоа. Премногу рано сега да зборуваме за било што. Градоначалникот само што ги започна своите активности, нели имавме изминати в период да видиме само некои средби кои што ги оствари, за тоа што ќе се работи во иднина, тоа наknadно би го дискутирале. Советот ни беше многу актуелен и интересен во овој период, затоа што навистина малку барем за нас не вообичаено да немаме се уште председател и да не се знае барем на повидо кое е мнозинството, но добро кажав, тоа понеделник веќе работите ќе бидат многу појасни. Со Советот нема се заврши. Све, мислам дека Советот ќе биде интересен. Советот ќе биде интересен, особено што само три политички групации се таму. Не навлегувам внатре, посебно во секоја политичка групација. Три се. Прв пат е таков совет. Ние имавме во минатите и изминатите состави на советот, имавме и независни, кои шо може да балансират. Не беа притиснати ни од еден, ни од други. Овај пат ќе биде многу интересен советот. Ќе се конституират, тука не доаѓа
во предвид дека нема да се конституира, ќе се донесете буџетот, импровизиран или не импровизиран, ваков или онаков, ќе се донесете ребалансите. Меѓутоа, интересен ќе бидете. Во секој случај ќе бидете интересен, особено после огласите за раководители, затоа што се ќе се именуваат веде, а тие веде ќе морат на оглас да дадат, па да се постават раководители, директори на јавни предпријатија и така натака. Ќе има интересни ситуации, мислам, во овај состав на Совет. Па еве, нека почнат, нека се работи, нели во ние во некоја следна прилика може би нешто повеќе ќе продискутираме, кога веќе ќе имаме конкретни работи за да се анализираат и да се дискутираат. Има многу за дискутирање. Јас во принцип сум голем критичар на работата на сите совети, не на Охридскиот совет. Ќе почнам од заедницата на единици на локални самоуправа, ЗЕЛС. Значи, ЗЕЛС е во функција на секоја влада. Не е во функција на општините, туку и на владата. Ево, со самото сега, кој ќе биде председател на ЗЕЛС, да видиме онма. Тоа ќе биде најверојатно Петар Шилеков. Затоа што е градоначалник на град Скопје. До сега беше Коце Трајанов. Управниот одбор ги земаат само градоначалниците од поголемите општини, така и некоја рурална општина ќе стават, советите ги имаат исфрлено. А советите се основачи на ЗЕЛС, затоа што градоначалниците не можат да основат здружение. Тие можат некој неформално здружение на градоначалници. Меѓутоа, единиците на локална самоуправа ги основа и ги финансират точно советите. А советите се изфрлени. Ние имавме една иницијатива, го променавме дори статутот на ЗЕЛС, и овде во Охрид беше таа конференција, ги вметнавме, направивме еден комитет на совети. И ги вметнавме и еден од председателот на комитетот на совети беше по функција, беше и член на управниот одбор на ЗЕЛС, без право на глас, меѓутоа со право на дискусија и така натака. Тоа беше еден напредок, едно скалило погоре во учеството на советите во креирање на локалните политики. Затоа што колку и да сакаме ние да кажуваме дека советот, градоначалниците со своите надлежности, иако многу помали, меѓутоа со можноста да именуваат директори и така натака, да вработуваат и нивното влијание кое што имаат, го засенуваат советот и го маргинализираат, го туркат настрана и го прават нивни орган. Јас сега кога гледав колку градоначалници одат во Советот, на конститутивната седница на Советот, тие земат збор. Значи, градоначалникот на Советот взема збор. Или деловникот, кој ќе донесе изминати в период, бо ги кине правата на советниците, а му дава право на градоначалникот во Советот, таму каде што градоначалникот може да биде остранат од салата. Од седница може да биде остранат. Јас си го применував тоа. Јас си му взема збор на градоначалник, затоа што советниците се, тоа е терен на советниците, не е терен на градоначалникот. Градоначалникот предлага, може да образложи толку е градоначалникот. Советот расправа, советот решава. Советот решава. Меѓутоа, испревртени се работите и мене ми е жал што е така, и советите што не си го барат своето место, тие гледат кој партиски, кој личен интерес, да тие 4 години ги поминат малце полежерно. Има некоја власт, некој влијание, така, меѓутоа, Советот како орган веќе е запоставен. Така. Останува да видиме, нели, во понеделник што ќе се случува. Ви благодарам на вистина што гостувавте во регионалната одба телевизија и во Импромту. Ние ќе се видиме и покрај тоа што, повторно ќе кажам, изминати ве денов ми имавме доста средби, имав и со актуелните советници, некои работи веќе и се најавуваат. Ке видиме дали ќе се реализираат во целост онака како што ги кажа, но за тоа се навремено не ви ќе информираме. Сепак ќе кажам делот, она што го кажавме денеска и во емисијава, се води на база на спекулации, на некои анализи, значи не можеме ништо да... Немаме званично соопштение за ништо. Така. Кога ќе се објави нели официјално од Советот, од новиот председател или од градоначалникот? Тоа што може анализа да се прави, тоа што се само на гајдење. Ви благодарам. Благодарам. На вистина се гледаме во некоја следна прилика. Почитувани, тоа беше емисијата Импромту. Денеска зборувавме за Советот, за работата на Советот, што се доцни, што треба да се направи и дали кога може да очекуваме председател на Советот. Ви благодарам на вистина што не следевте. Имајте пријатна вечер со програмата на Регионалната одва телевизија.